Прво да се заблагодарам до медиумите што не пратат во целост со случувањата за фудбалскиот клуб ГФК Тиквеш 1930 и понатака да продолжи оваа наша соработка. Мислам дека сме благодарни и ние и они. Овој прес денес го свикав за да ја известам јавноста кавдаречка за случувањата во фудбалскиот клуб Тиквеш 1930 година. Како што кажа градоначалникот наш, нашите амбиции за оваа сезона се влез во Суперлигата. Па поради тоа презедовме некои мерки во клубот. Прво, поранешниот шеф на стручниот штаб Митко Сапунџиев и останатите тренери се разрешени и тој е приклучен во младинските категории каде што работи понатаки. За нов шеф на стручниот штаб на фудбалскиот клуб Тиквеш го поставивме Љупчо Димитковски, бидејќи мислиме дека тој ќе ги исполни нашите цели оваа сезона. Нови играчи кои што ги донесовме во борбата за прво место оваа сезона се играчите Игевски Александар, голман, Чаволи Андријан, Дигаловски Дарко, Димовски Борче и повратникот во нашиот клуб Васко Митрев. Со овие играчи, со овој стручен штаб, мислиме дека ќе ги оствариме нашите цели, целите за влез во прва лига. Тука не застануваме, преговараме уште со играчи, но тие ќе бидат наредната недела промовирани. Нашиот стадион не ги задоволува критериумот за прва лига, но идната година во планот и програмата е реконструкција на теренот и на трибините. И таа програма со помош од ФФМ, каде што имаме доставено барање, мислам дека од година ќе, летниот период кога ќе биде пауза, ќе се реализира и ќе имаме стадион за прва лига. Како прво да се заблагодарам на честа која што ми е укажана да бидам шеф на стручниот штаб на фудбалски клуб Тиквеш. Особено чест и задоволство е кога човек ќе се врати на теренот каде што пред се ги почнав моите први фудбалски чекори и како фудбалер. Пред десетина години бев и како тренер ангажиран во фудбалски клуб Тиквеш, но ете сега, после 10 години, се враќам како шеф на стручен штаб во фудбалски клуб Тиквеш, во еден нов Тиквеш кој што има високи амбиции, пред се во борбата за влез во првата фудбалска лига, а зошто да не и за, нели, за понатамошните цели да ни бидат на едно повисоко ниво да го качиме клубот, па да се бориме и за оние места кои што водат и во Европа. Да не одиме напред, значи одиме дел по дел. Целите на фудбалскиот клуб Тиквеш на фудбалски план се, значи, да го качиме степенот на физичката припрема, на фудбалската спремност, на техничко-тактичката спремност, која што беше на завидно ниво, но сега се надеваме дека заедно со моите помошници, кои што исто во текот на наредната недела ќе бидат назначени, дека ќе одиме степен по степен и ќе оствариме целта која што е зацртана на управата на клубот, заедно со, нели, градоначалникот и локалната самоуправа, која што е 100% застаната зад клубот, која што има поставено високи цели и ние го прифаќаме тој предизвик, пред се со една работа, професионална, чесна и поштена, заедно со луѓето кои што го водат клубот, заедно со навивачите од Кавадарци и од околината, се надевам дека за неполна година ќе славиме и ќе се радуваме на пласман на фудбалски клуб Тиквеш во еден ранг повисоко.